Вие оценувате оваа драма, драмолетка, не знам како да ја наречам. Обично мислам во такви ситуации добро е човек да направи чекор назад, да пробаме малку покрупниот контекст, покрупната слика. Ние имавме локални избори. И на некој начин тие ги претворивме во нешто во кое што не се локалните избори, ги претворивме во еден вид политичко-парламентарна криза. Тука видоа шанса опозицијските партии и една многу зборочарена, очарената ми е за убави работи, да речеме една хетерогена од различни партиски сили, кои што имаат можеби различни цели, често и спротни, се срушија, за да се здружија, за да срушат нешто. И оваа различност, меѓу другото, веројатно доведа до тоа да не испадне баш така како што планира, бидејќи според зборовите на пратеникот Кастриот Раджепи, шансата за европските интеграции токму била главниот мотив, имал контакт со високи дипломати и така натам. Мислам дека во следниот период ќе биде убаво да се фокусираме на тоа не на рушењето, туку на градењето во контекст на баш новие цели. Факт е дека државата ни е во една сериозна ситуација. Имаме пандемија, ситуацијата во регионот е загрижувачка и мислам дека треба прилично решителни одлуки во таа смисла. Степенот на вакцинација уште не ни е на едно пристојно доволно ниво, мораме повеќе. Тоа многу основи имаме работа. Имаме енергетска криза, не е добра било каква политичка неизвестност за економијата и имаме нешто што се нарекува шанса за ЕУ или следи нов обид, конечно да има пробив.